أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Poštovani dragi braća, cijenjeni sestri, evo već se nađemo na kraju od toj blagoslovljen mjesec Ramazan i Šerif. Ni prostanova ušte utrešnjiot den i već je zadutre sreda prv den Bajram. Nije su pomožna Allah Jelle Jelaluhu i su pomožna naše skromno znanje, sakame da ve podsjetime na nekoliko islamski adabi, kodeksi na odnesuvanje na denot na Bajram i sunneti koji se praksa na našoj pegamber Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ja zrešiv tuka na tabla praktično da vi objasnam so cel, dragi braća, da se poučime v Allahovata vera. Nadevajući se deka so ova će postigneme sevap i nagrada ka Allah azza wa jalla. Adabi na Bajram. Adabi znači propisi koji se poželjno preporačljivi da vernikot gi napravi vo denot na Bajram. Najprvi, nemoj da zaboravujete deka site sme dolžni pred Bajram da se očistimo od sadakatul fitr. Da podelime sadakatul fitr, a toa je dolžnost na domaćinot na kućata. Тој треба да даде зекат, односно закатул фитр, тоа е садакатул фитр, како што рекол пејгамбер салем, але сагири, вал кебири, вал зекари, вал унса, вал абди, вал хур, да даде садакатул фитр за и големите, и малите, и возрастните, и децата, и за робот, и за ослободениот, и за машкото, и за женското, и таа се дава до пред клањање на Байрам намаз. Кој ќе ја извади пред клањање на Байрам, таа му е садакатул фитр. Кој ќе ја даде после клањање на Байрам, тогаш таа му е обична садака, рекол пејгамбер саллаллаху алейхи ва салем. Затоа, побрзате, драги браќа, да се очистите од садакатул фитр, да ја дадете до пред клањање на Рамазан Байрам. Потоа, во овој момент ни текна изреката на Алија ради Аллаху анху, кој Алија ради Аллаху анху, Последната ноќ од Рамазанот велел: Ја Аллах, о Аллах, камо да знаеме менил макбул фенухеннихи, кому си го примил Рамазанот. О Аллах, камо да знаеме кому си го примил Рамазанот, постот, теравијата, добрите дела, фенухенни, да му честитаме. Во менил мердут фенуазих, а кого си го одбил, кому не му си примил од добрите дела, па да му изразиме сочувство како да ја умрен. Па иншалла ние да бидеме од макбулин, ние да бидеме од тоа кој Аллах Азва Джелли не ги примил нашите дела, па да си честитаме иншалла овој Рамазан и Рамазан Байрам иншалла отаала. Сега, драги браќа, слушајте ме добро, јас нема многу да се впуштам во расправа, нема многу да се впуштам во објаснување, само кратко. Адаби на Байрам. Драги браќа, прво, уште пред да одиме на Байрам, потребно е да се тушираме, да се искапеме, потоа да ги облечеме најновите алишта и трето да ставиме мирис на нас. Ова е суннет, пракса на нашите добри генерации. Нема да се впуштам во изнесување на докази и аргументи, бидејќи се ова е потврдено. Значи, верникот муслиман пред да оди на Байрам, нека се истушира, нека се избања, искапе, нека облече најнови алишта и нека стави на себе мирис. Второ, да се касне нешто. Ова е суннет, драги браќа. И тоа потврден суннет на пратеникот саллаллаху алейхи ве селлем. Кога ние, иншаллаху таала, задутре во среда, сакаме да тргнеме да одиме за џамија, тогаш сабајле ќе каснеме нешто благо, три урми или слично, со тоа веќе означуваме дека сме завршиле со постот. Тоа во среда са бајле иншалотеля пред поаѓање за клањање на Байрам намаз, да се касне нешто
dobe ka sunnet za kurban bajrame, čovjekot otkako će go zakole kurbanot da kasne od svojot kurban. Ама тоа веќе ќе зборуваме за Курбан Бајрам. Трето, одење пешки. Одење пешки на нозе. Секако, тоа се разбира, ако джамијата е близко, тогаш одиме пешки, пардон, и сунете мухалефето тарик. Да одиме по еден пат, а да се вратиме по друг пат дома. Тоа е сунет на денот на Бајрам. Да одиш по еден пат, да се вратиш по друг пат. Четврто, ова, за жал, на наши простори не е присутно, излегување на жени и деца за Бајрам. Па дури Пејгамбер со селем наредил и жени кои се во менструации. Бидејќи во време на Расулот селем, Бајрам се клањало на отворено и тоа се вика мусалла. И Пејгамбер со селем наредувал и жени и деца сите да излегуваат на отворен простор за да клањаат Бајрам. И откако ќе завршил со хутбата за мажи, Пејгамбер со селем одел да одржи хутба или говор или предавање за жените. Ова, за жал, на наши простори е занемарено и запоставено. Пето, зикар и текбири. Наше е постојано да правиме зикар. Посебно во ноќта на Арифе, се додека имамо се хачи на хутба. Се додека имамо се хачи на хутба, ние е потребно да учиме текбири. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха илля Аллаху, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахи лхамд. Ова е познат текбир и вообичаен кој се практикува на наши простори. Значи, текбири се учи вечерта, кога оди човек за джамија, се додека имамот се качи на худба, да одржи байрамска худба. Одиме на шесто, слушање худба. Байрамската худба не е фарс, како худбата од джума. Меѓутоа, суннете, штом се држи худба, присутниот джематлијата да ја слуша худбата на Байрам. Седмо, радост. Драги браќа, муслиманот треба да се радува. Пејгамбер со селем рекол, «Ли таалем ел јахуд енне фи дини на фусха». Дека другите вери, евреите и другите кои живееле тогаш во Медина, нека знаат дека во нашата вера не е само ибадет, не е само обожување на Аллах, дека во нашата вера има простор и за славење, има простор и за одмор, има простор и за јадење, и за отпуштање малку, да човек се релаксира и така натаму. Осмо, честитање. Асхабите, кога се сретнувале во денот на Байрам, честитале «Текаббал Аллаху минна о минкум». Аллах да го прими и од нас и од вас. И ова, драги браќа, покажува дека оној кој постел, оној кој држал Рамазан, оној кој го почитувал Рамазан, не му се вели «Такаббар Аллаху минна о минкум». Аллах да го прими од нас и од вас. Што? Аллах да го прими од нас и од вас и бадеот од кој го правевме. Меѓутоа, те сунет. Меѓутоа, да човек честита, честит Байрам, за многу години Байрам и слично, нема проблем. Секако, секој пријатен збор во кој се изразува честитање, се изразува поздрав, за тој ден, тогаш не е проблем. И послушайте го ова изрека на Саид ибнул Мусејеб, тој е од генерација на Табеин, тој вели «Суннетел фитри селафен». Три работи се од Рамазанскиот Байрам. «Ел мешио илел мусалла», одење пешки за джамија, «Ел еклу кабел хуруџ», јадење пред поаѓање за джамија во Рамазански Байрам, «Вол иктисалу», и да се истушираме. Овие се, драги браќа, неколку суннети адаби кои сакам со вас да ги споделам за овој Рамазански Байрам, иншаллаху таала, да се користиме, да ги посетиме наши фамилии, да си халалиме со наши браќа, да се помириме ако сме со некого скарани. Нека не биде честит и за многу години Рамазан Байрам. Такаббал Аллаху минна ва минкум. Байрам шериф мубарек олсун. Айдукум мубарек. Бахтало Байрами. Пршум вјет, Байрами, Екзовшин, Байраним. Ассаламу алейкум, ва рахметуллахи, ва баракатуху.